рекламите време е за вестите на Ирис телевизија. Потрошувачката кошница на 32.000 денари, а просечната плата околу 23.000 денари. Ова се последните анализи кои Сојузот на синдикати на Македонија ги направи за месец февруари. Животот станува се поскап и речиси се потешко семејниот буџет може да издржи од први до први. Вистинска уметност е 4-члено семејство да го прекрпи месецот, ако и двајцата родители земат скромни плати во висина околу 12.000 денари, коментираат Штипјани. Зголемени трошоците, животот станува се поскап. Статистичките податоци покажуваат дека вкупните трошоци за живот се зголемиле за 1%, а платите останале исти. Како да се преживее од први до први, ако цената на намирниците од потрошувачката кошница постојано растат? Според последните податоци, за јануари годинава, потрошувачката кошница изнесува 32.199 денари, а просечната плата е 22.347, што значи дека само 70% од предвидените намирници граѓаните можат да си ги дозволат. Па 30.000. Сигурно треба, иначе друго. Животот е тежок. За мене не е скапо, ти сум сама, пензијата ми е доволно. Ама тие што имат дечиња и зимат 9.000 по конфекциите, е скапо. Ние сме двајца. Некаде трошиме 25.000, мислам, комплет со комунали и со се. Само скромно живење. Штипјани коментираат, единствен спас за да се закрпи месецот се земјоделските производи, кои за среќа се уште можат да си ги дозволат семејствата. Они си знаат како е, ако двојцата зимат по 10.000 и две деца имат, малку тешко. Најмалку комунали ќе дадат 10.000. Децата си трошат, си сакат. Кај нас малку имаме предност во Македонија што зеленчукова поевтин, обоштијата помалку, тука имаме предност иначе. И се овие другите работи што се месни производи, сека према джеп. Анализите на Сојузот на синдикати на Македонија покажуваат дека најголем дел од парите, дури 41% се трошат на храна и пијалоци, а 32% за домување. За одржување на личната и колективна хигиена во домот се потребни 2.254 денари или 7% од вкупниот буџет. Исто толку пари се потребни за гориво, облека и обувки. Најмалку пари од вкупниот буџет на 4-членото семејство се троши за култура и здравје. Студентите од Правниот факултет и Ликовната академија денеска го одбележаа Денот на Европа. Основачот на социологијата како наука во државата, Марија Ташева, говореше денеска пред штипските студенти за актуелните теми, како што се етничкиот феномен и говорот на омраза. Се надевам дека на повидок ќе излез од актуелната политичка состојба, свртување напред и заборавање дека подобро е да се живее во средовековно општество отколку во современо. Ова е ставот на универзитетската професорка Марија Ташева, која е основач на социологијата како наука во државата. Пред студентите на Правниот факултет кои денеска го одбележаат 9 мај, Денот на победата над фашизмот и Денот на Европа, со трибина и промоција на книги, говореше за етничките феномени во земјава. Ташева забележува дека резултатите од повеќе истражувања од 1995 до 2015 година покажуваат не големо, но мало поместување во приближувањето на етничките заедници. Јас би констатирала дека покрај сите турбуленции што ги преживуваме, на повидок е подобрување на меѓуетничката клима во нашето општество. Ташева истакна дека живееме во време кога говорот на омраза е посебно нагласен. Штипскиот правен факултет Денот на Европа го одбележа токму со трибина за говор на омраза, антидискриминација и криминал од омраза. Пред студентите беа промовирани книги и зборници во издание на Правниот факултет. Ова е книга која што произлезе од меѓународна конференција која што се одржа во Охрид во 2015 година. Понатаму презентираме од областа на миграцијата на море, се разбира, на меѓународното право на морето. Ќе презентираме годишниот зборник, студентското списание,
извештајот на ОПСЕ. Значи првото е Balkan Social Science Review и тоа е меѓународно научно списание кој што е основано од страна на правниот факултет пред 5 години, почнувајќи од 2014 година кога имаше своето прво издание, излегува 2 пати годишно, каде што професори, научни работници, но и истражувачи кои што се надвор од професорската дејност може да објавуваат своји трудови во областа на правото, политиката и другите општествени науки. Во рамките на одближувањето на Денот на Европа се вклучи и студентите од Ликовната академија со изложба на нивни дела. На пригоден начин, со полагање букети цвеќе на алејата на народните херои, денес одбележана победата над фашизмот. Борците потсетија, денешната слобода е скапо платена со човечки жртви. Денес, на 9 мај 2017 година, ја одбележуваме 72 годишнината од победата над фашизмот. Силите на антифашистичката коалиција му ставија крај на тоа зло што се појави во 20 век. Фашистичката Оска, Рим, Берлин, Токио сакаше да воспостави еден нов свет, свет само според нивно сеќавање. Германската фашистичка армија беше најмодерно вооружена. За кратко време успеа да окупира неколку европски држави со тенденција да го покори целиот свет, но наиде на коалицијата која се организира и спроведе единствена војна против тоа зло, а тоа беа војните сили на некогашниот Советски сојуз, Англија, Америка, како и други помали држави, но сепак заедно му зададоа одлучен удар на фашистичкиот окупатор и така на денешен ден, 1945 година, еден генерал од германската фашистичка војска потпиша безусловна капитулација. Се стави крај на Втората светска војна. Центарот за советување и помош на жени Лидија е единствениот центар во регионот кој работи на полето на абортусот. Во одводневна посета на Штип, делегација од Бугарија од збратимениот град Стражица, средба на двајцата градоначалници Захариев и Павлов, разменети идеи за европската и културна соработка. Градоначалникот на општина Стражица, Република Бугарија, Румен Павлов, во дводневна посета на Штип, тој имаше средба со градоначалникот на Штип Илчо Захариев, а ја посети и библиотеката Гоце Делчев со цел продлабочување на соработката. Захариев задоволен од соработката на збратимените Штип и Стражица. Да кажам дека тоа е наша втора официјална средба. Едната беше потпишувањето на меморандумот за збратимување и морам да кажам дека средбите и контактите со Стражица се многу интензивни. Наша делегација и наше културно-уметничко друштво, представници од библиотеката беа гости во Стражица минатата година. Сега имаме посета овде. Сакам да потенцирам дека ние на микроплан, како Штип и Стражица, ќе дадеме голем допринос во напредувањето на се заедничките односи меѓу Република Бугарија и Република Македонија. Значи, Република Бугарија е членка на Европската унија, тие го веќе изодиле патот, ние тој пат веќе го одиме, те имат огромни искуства околу користењето на европските фондови за регионален и локален развој, така да мислам дека има што да размениме со мојот пријател Павлов, но истовремено морам да истакнам нешто дека соработката во делот на културата, во делот на образованието, во делот на спортот е наш приоритет и во тој дел ние максимално ќе соработуваме. Градоначалникот на Стражица Румен Павлов се надева дека двете општини ќе соработуваат на европски план. Да благодаря на кмета од општина Штип, че така е любезен. Благодарен сум на любезноста на градоначалникот. Ја продолжуваме соработката. Нашата соработка во иднина ќе продолжи во насока за развој на двете општини. Ние сме дел од Европската унија и се надевам дека ќе најдеме интерес за проект на соработка на двете општини. Штип е град во кој развојот е на виделина. Мога да кажа, че наистина Македонија се развива по-добре од Българија.
Морам да кажам дека сум изненаден од развојот на Штип. Гледам одговорни луѓе, многу вработување. Градот е чист и добри се односите и љубезноста на луѓето. Имате многу културни знаменитости. Инаку градоначалникот на Стражица Румен Павлов е врвен европски спортист во борење. На европските правенства и олимпијадите настапувал со неговиот пријател штипјанецот Зоран Шоров. Сточарството најпогодена аграрна гранка. Младите не сакаат да сточарат, субвенциите немаат ефект, бројот на добитокот е во опаѓање. Лошата аграрна политика е причина за намалување на бројот на добиток во државата. Познавачите на состојбите од терен велат болестите кои се појавија во стадата со добиток не може да се земат како репер дека се причина за намалување на бројот на добиток, туку причината е во отсуството на механизми со кои ќе им се помогне на сточарите да ги задржат стадата. Тие се соочуваат со зголемени трошоци на производство, субвенции нема, а цените на производите се ниски, што значи нерентабилноста во производството ги доведува во независна ситуација, поради што и стадата се празнат. Не сметам дека разните заболувања кои што се појавија на територија на општина Штип се закана дека ќе се уништи стоката. Не. Стоката може само да се уништи, односно стадата да исчезнат како овци, кози, говеда, свињи и се останато само како резултат на неадекватната политика. Знаете, вие не постои никаков механизам каде што сточарот ќе биде врзан да едноставно бројката која има во стадото да ја задржи. Субвенциите, посочуваат експертите, треба да имаат развојна компонента, но се случува спротивното. Ако вие веќе како држава давате пари и субвенционирате, вие треба да го врзете сточарот да истата бројка ја има, односно ја задржи, за да би можело и понатаму да дојде до зголемување на стадата. Сточниот фонд во државата се намалува. Сточарите велат дека трендот ќе продолжи и понатаму. Уште ќе се намале. Тука чува најмалку 20 куќи, 30 куќи сток. Сега јас само што чувам. И тоа ќе се намале. Нема ни една. Според Стопанска комора, статистиките регистрираат надолен тренд кај добиточниот фонд. За 10 години за 4% намален е бројот на говеда и крави, за 70% бројот на овци, за 18% живината. Пораст од 7% има само кај свињите. Покрај ова, податоците покажуваат и надолен тренд во производството на дел од сточарските производи. Центарот за советување и помош на жени Лидија е единствениот центар во регионот кој работи на полето на абортусот. Досегашната пракса покажува дека за овие 5 години, откако постојат во своите намери, успеале да предомислат околу 50 на жени, а само од јануари до мај годинава на 6 мајки им ги промениле намерите и наместо абортус на своите неродени деца да им подарат живот. Центарот за советување и помош на жени Лидија од јануари до мај успеале 6 мајки да ги предомислат во своите намери. Наместо абортус, на своите неродени деца да им подарат живот. Интересен е фактот, посочуваат од советувалиштето. Најголем дел од жените кои одлучуваат да ги задржат своите деца се од многодетните семејства. Луѓето мислат дека доколку семејствата се финансиски постабилни, дека тие имаат повеќе, имало повеќе шанси да им дадат прилика на нивните деца да дојдат на овој свет. Меѓутоа, нашето искуство покажува дека почесто за живот се одлучуваат семејствата кои што финансиски се, еве да речеме, финансиски послабо стојат. Значи, нашето искуство дека имаме доста трето, четврто, па дури и пето дете во семејство. Под зидовите во советувалиштето може да се видат слики во рамки од мали дечиња, за кои Јорданова вели дека тоа се нивните деца. Децата чии мајки го промениле своето мислење и наместо да ги абортираат, одлучиле да им дадат живот. Ние како центар сакаме и се грижиме за овие семејства, не само да го донесат на свет, меѓутоа остануваме во контакт најчесто со со родителите, односно тие не контактираат и сме во тек, барем во првата година од животот на детето им помагаме доста на семејствата, посебно на семејствата кои што се во незавидна финансиска положба, значи помошта најчесто е во памперси, детска облека, креветчиња, колички. Досегашната пракса покажува дека за абортус почесто размислуваат жените од урбаните, наместо жените од руралните средини. Стравот дека ќе загубат кариерата е една од најчестите причини за абортус.
Учениците од електромашинскиот училишен центар Колен Ехтенин од Штип се вратија со награди од државниот надпревар. Во екипна конкуренција се најдобри во државата. 8 ученици од средното општинско училиште Колен Ехтенин од Штип се вратија со награди од државниот надпревар за средни електромашински и сообраќајни училишта во земјава, информираше на денешната пресконференција директорот Атанас Крстовски. Според покажаното знаење, регионалното електромашинско училиште Колен Ехтенин е најдобро во екипна конкуренција. Образовен профил електротехничар и енергетичар, ученикот Герасимовски Васко, прво место. Образовен профил електротехничар за електроника и телекомуникација, ученичката Елена Илиевска, трето 2 клас, трето место, со тоа што да напоменам дека немаше второ и прво место. Образовен профил електротехничар за компјутерска техника и автоматика, Памела Раджеповска, второ место, прво место исто така немаше. Образовен профил техничар за компјутерско управување, ученикот Дувчко Јованчев, второ место, прво место немаше. Образовен профил автотехничар мехатроничар, ученикот Трајков Даниел, второ место, исто прво место немаше. Образовен профил машинско-енергетски техничар, ученикот Иван Нацев, трето место, прво и второ место немаше. Што се однесува за 3-годишното стручно образование, учениците Јасмин Илјазов и Дарио Петков освоиле први места. Крстовски истакна дека резултатите на учениците говорат дека училиштето и професорите се грижат за реализирање на квалитетна настава. Да освоиш на државно првенство од 8 учесника, 8 награди, со тоа што можам да се пофалам слободно дека бидејќи во некои профили немаше прво и второ место, значи дека тие се апсолутни победници. Констатацијата е дека со Колен Ехтенин зема добар замав во начинот на образованието и мислам дека еднината е во изложување на техничките струки. Во тек е изработка на иновации од страна на учениците, со кои се надпреваруваат на следните државни надпревари, а минатиот месец учениците за изработка на веб страница ја зедоа и втората награда на надпреварот на Масум. Во склоп на проектот Француски учиме, македонски читаме, кој финансиски е поддржан од страна на Министерството за култура, во Штипската библиотека ликовна колонија ученици слика на тема Парис и Штип. Во склоп на проектните активности Француски учиме, македонски читаме, кој финансиски е поддржан од страна на Министерството за култура, а е дел од областа на евроинтеграции, во Штипската библиотека Гоце Делчев се одржа ликовна колонија на која ученици сликаа на тема Парис и Штип. Денес нашата библиотека, националната установа Гоце Делчев Штип, организира ликовна академија на тема Француски учиме, македонски читаме, култура спојуваме и развиваме. По тој повод сакам да го истакнам следното. Да се интегрираме со нашите уметнички креации во европските текови на творечката уметност. Тоа нека биде и мотото на овој уметнички проект, што ќе блесне како рефлексија на толку познатиот париски Монмартр. Нашите млади ликовни таленти се тука со нивните визуелни перцепцијски размисли, со нивните визии и ликовни креации да долова дел од француската метропола, но и од својот роден град. Ова проектна активност е впрочем и почеток на бесплатните курсеви во француски јазик. И овде го истакнуваме францускиот јазик со изучување на преку најразлични активности, значи музика, филм, гастрономија, исто така имаме и читање на приказни на младите. Значи овде интересот е огромен, досега се пријавени повеќе од 60 слушатели. Имаме од најмладите, од 3 годишна возраст до највозрастните. Бесплатните курсеви по француски јазик се почетни од европската програма на ниво А1, а ќе се реализираат од 9 до 9 јуни. Поволна е безбедносната состојба на подрачјето на СВР Штип, оценија надлежните. Лани полицијата била поефикасна во делот на сузбивање на криминалот, економскиот криминалитет и недозволената трговија со дрога. Сепак од областа на сообраќајот лани се регистрирани 18 жртви на патиштата. 18 лица загинале лани во сообраќајни несреќи на подрачјето на СВР Штип. До април оваа година полицијата регистрира 3 жртви на патиштата на подрачјето на овој сектор.
Како најчести причини за тешките сообраќајни несреќи со смртни последици се посочуваат алкохолот и брзото возење. Изминатата 2016 година имавме во делот на сообраќајни незгоди со последица човечки жртви, односно имаме евидентирано 18 човечки жртви. Најчести причини за случување на овие сообраќајни незгоди се конзумирањето на алкохол и неприлагодената брзина кон условите и состојбата на патиштата. Безбедносната состојба на подрачјето на СВР Штип е поволна, оценуваат надлежните. Ланската година полицијата била поефикасна во делот на созбивање на криминалот, посебно во откривањето на кривичните дела од областа на економскиот криминалитет и недозволената трговија со дрога. Во делот на имотните деликти, тешките кражбите и во областа на недозволената трговија со дрога, бележиме зголемена ефикасност во откривањето и сузбивањето на овој вид на криминал. Од областа на економскиот криминалитет имаме зголемена активност на детектирање и документирање на кривични дела против службената положба и овластување, даночното затајување и компјутерски криминал. СВР Штип како сервис на граѓаните работи ќе продолжи да работи за да ја одржи поволната состојба. Ги превземаме сите мерки и активности за заштита на имотот на граѓаните, одржување на јавниот ред и мир, како и за подобрување на безбедноста во сообраќајот, посочи портпаролот на СВР Штип Гордана Панајотова. Штипските кикбоксери постигнаа одлични резултати на Балканскиот куп Тешањ Опен 2017, што се одржа во градчето Тешањ, Босна и Херцеговина. Јована Арсова од клубот Гладиатор со 2 балкански титули беше прогласена за најдобар спортист на ова првенство. Златен и сребрен медал во дресот на шампионот Скопје освои штипјанката Викторија Варадинова. Јована Арсова и Никола Наце беа представници на кикбокс клубот Гладиатор во Штип кој настапија на Балканскиот куп Тешањ 2017, што се одржа во ова градче во Босна и Херцеговина. Настапи и ги освоја симпатиите на љубителите на оваа вештина со своите прикажани борби. Јована Арсова во 2 дисциплини беше најдобра и се закити со златни медали и сосема оправдано беше прогласена за најдобар спортист во женска конкуренција. Никола Нацев оствари 2 победи во неговата дисциплина, но загуби во полуфиналето и се закити со бронзен медал. Ново првенство во дресот на кикбокс клубот шампионот Скопје за прв пат настапи штипјанката Викторија Варадинова, која исто така освои 2 медали. Во дисциплината К1 во категорија минус 56 кг освои златен, додека во дисциплината Кик Лајт категорија минус 60 кг освои сребрен медал. Фестивалот Пролетни веселби што се одржа во Валандово беше зачинет со победничкиот такт на Дејан Митров, кој победи во традиционалното пеливанско борење. Бораците на Балканот со Штип постојано се активни во текот на целата календарска година. Покрај мајсторството на душекот, многумина од нив се и вистински репрезенти на традиционалното витештво во пеливанско борење. Што туку се врати во фестивалот Пролетни веселби, кој традиционално се одбележува со пеливанско борење, на кое настапија 8 борачи на Балканец. Во малку поинаков состав, во состав на пеливанскиот турнир кој се одржа на овој традиционален турнир. Од боречкиот клуб Балканец се настапија вкупно 8 борачи, меѓу кои мора да потенцирам дека беа во помладениот состав, бидејќи сега тактиката и проектот е на Балканец за состава млади таленти, се испроба и во овој спорт доста успешно. Ки нагласам Александар Петровски, Давор Тасев меѓу поискусните, Аца Арсов, Горан Ангелов и јас Дејан Митров. Во трета категорија јас успеав да го оставам првото место, победувајќи ги убедливо сите четворица противници. Мора да ја потенцирам финалната борба, би беше најтешка со мојот клубски противник Горан Ангелов, иако другари сепак за време на преворот ние сме противници и во тој финален меч успеавме да прикажеме добра борба, а со тоа да ги задоволиме и присутните кои беа. Мора да нагласам дека публиката беше во голем број, се дава големо значење во тој дел од Македонија на пеливански турнири и сега имаме исто така
покана за наредни пеливански турнири, но меѓутоа за нас најбитно е македонскиот бисер кој ќе се одржи токму во градот Подисарот и целата на подготовките токму за меѓународниот турнир Македонски бисер кој ќе се одржи од 10 до 12 јуни во градот Штип. Македонскиот бисер што ќе се одржи во Штип ќе биде еден вид тест за престојните меѓународни активности. Настана ова година ќе биде светското првенство во Франција и овој турнир што ќе се одржи во Штип ќе биде еден тест со кој селекторот ќе има простор да увиде каква е формата на македонските борачи и со самото тоа да го состави комплетниот состав кој ќе представува Македонија на светското првенство. Борењето олимписки спорт, а олимписката норма за Токио 2020 ќе се обезбедува на светското првенство што ќе се одржи во 2019 година. Екипата на основното училиште Тошо Арсов од Штип го освои првото место во голем фудбал на регионалното првенство и ќе настапи во финалето на државното првенство. Екипата во голем фудбал на основното училиште Тошо Арсов од Штип во петок ќе настапи на државното првенство во рамките на училиштиот спорт што ќе се одржи во Старо Нагоричен и Кумановско. Младите фудбалери од Тошо Арсов, предводени од нивниот ментор Владко Ѓуров, преходно го освоија првото место на зонското првенство и се пласираа понатаму за регионалното првенство. Денес пак се одигра и надпреварите во рамките од регионалното првенство и ја потврдија својата супериорност и беа убедливо најдобри. Тие најнапред ја победи екипата од Велес со резултат 3:0, а потоа екипата од Кочани со резултат 2:1 и го освоија првото место, со што се пласираа на финалните средби на најдобрите училишни екипи во Македонија. Со последните информации од спортот ги завршуваме вестите на Ирис телевизија. За повеќе посетете на социјалните мрежи. Пријатно!